Средното техничко училиште во Гостивар преку неколку проекти ќе го подигнува квалитетот и ќе ги подобри условите за изведување на практичната настава. Училиштето доби три гранта во вкупна вредност од 60.000 евра, кои се значајни за модерно функционирање на оваа образовна установа. Грантовите се обезбедени од Министерството за образование и наука и од компанијата ЕВН. Се работи за првиот грант, отварање на реална компанија, што кошта околу 30.000 евра, плюс 10.000 евра, мислам, треба школото и општината, а 30 нормално од Министерството. Овај грант е голем грант за нас и нешто многу што до сега не сме имале ваква можност и затоа сме многу горди поради ова. Вториот грант е обука за меки вештини за ученици и професори, што исто така кошта околу 10.000 евра. Средношколците ќе добијат можност да учат преку работа во самото училиште. Реалната компанија ќе се вика Мега Метал 2018 и ќе произведува предмети од метал како клупи, огради, корпи за отпад, украси и друго. Ние отидовме на образовниот профил, машинскиот дел, нашата реална компанија ќе се вика Мега Метал 2018. Ќе почнеме со опремување на кабинет, каде ќе имаме опрема со најнова технологија, ЦНЦ машини за обработка на метали. Метали ќе бидат димензиите до 3 метар должина, ширина ќе биде метар и пол и деблината на профилот метал до 3 сантиметра. Значи, ние со таа реална компанија ќе им овозможиме на учениците да го реализираат практичниот дел внатре во училиштето, а не надвор. Останатите два проекти кои ќе ги спроведува училиштето се за усовршување на меки вештини на учениците како подготовка за пазарот на труд и опремување на кабинет за електромонтери со поддршка на ЕВН и обезбедено вработување во компанијата по завршување на образованието.